Поздрав од Зоран Ќука, а вие го слушате подкастот Зошто, овој пат насловен како Што те нервира. Е, сега најдов на еден интересен пост на Facebook кој оди од прилика вака. Од портири до советници преку ноќ во МНАФ. Ма немогуќе. Од хигиеничарки до медицински сестри преку ноќ. Ма нема шанси. Од шофери до шефови преку ноќ. Ма јок. Од магационери до директори преку ноќ. Ма теорија нема. Од каус мајстори до советници на министри преку ноќ. Кај нас, ма кој ве лаже, држава е ова, не е за фарканција. Насловот е мој за постот што јас го нареков Facebook поема на Калина Коси, позната Facebook личност со голем број следбеници. Така да, кредитот оди кај Калина. Елем, ова е вовед во денешнава епизода на Зошто, во која зборуваме за одредени некои чудни состојби во земјата кои речиси сите ги нервираат. Тоа го пишуваат и нашите следбеници на социјалните мрежи. Како и да е, во последно време на интернет просторот повеќе нервоза има за измените на кривичниот законник, за законот за амнестија, отколку за чудните државни набавки, тендери, разноразни сомнежи за криминали или сиромаштија и нефункционирање на системот пред се. Соговорник ни е Жанета Трајковска, на нејзиниот Facebook профил пишува. Работи на Институтот за комуникацијски студии ИКС, работи во Висока школа за новинарство и за односи со јавност. Здраво, Жане, како си? Здраво, супер. Добра? Добра. Добро, че викаш добра, но и твојата лутина е често присутна на социјалните мрежи. Еве да почнам со еден твој пост. Вака си напишала отприлика наслов на денот и на нашето секојдневие, дури со наслов си стајала. Цитирам премирот Димитар Ковачевски, министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчовска, подпредседателот на Собранието Горан Мисовски, пратениците Дарко Каевски и Моника Зајкова и градоначалникот на Општина Центар Горан Герасимовски денеска промовираа молерисани занимални во градинка во Скопје. Сите одржаа пресконференција на која соопштија што е сработено во градинката. Што тука те изнервира? Па добро, може да се согласиме дека ова беше вест од настанот, каде што на еден начин се става под знак прашање зошто голем дел од врвот на државата отишле во градинка во Општина Центар за да се сликаат, или што би рекле нели американците photo opportunity за ваква секојдневна работа. Треба сите да не изнервира, бидејќи ние сите овие политичари, пратеници и носители на јавни функции ги плакаме, а тие потрошиле веројатно пола работен ден за да отидат во градинката и за да се сликаат и за да кажат колку многу работат. Ако ова е нивото на кое што тие работат, тогаш тешко на Македонија. Некако се изгубија оние комуникацијски вредности на почитување на јавноста, на оние на кои се обраќаме, на соговорниците. На што се должи генерално гневот што се истура по социјалните мрежи? Па од една страна, мислам дека тоа непочитувањето или губењето на нивото на комуникација пред се е вина на носителите на јавни функции и сите ние кои на некаков начин учествуваме во јавниот простор и креираме јавно мислење. Нели? И ние денеска тука, но пред се тие кои што се носители на јавни функции. Најголем дел од нив се однесуваат кон граѓаните и кон јавноста со едно подценување. На начин дека едноставно се може да помине денеска. Па еве и молерисани ѕидови во една градинка, дека тоа е настан кој што вреди да се информира и да се најде во вестите или во дневните настани на денот. Тоа создава невидени фрустрации и гнев кај јавноста и кај граѓаните, но од друга страна мора да сватиме дека најголем дел од нас кои што сме граѓани, едноставно знаеме дека што и да направиш веќе, после се ова што се случуваше во последните 10 години, станува беспредметно и единствен начин да си го извадиш бесот и фрустрацијата е да едноставно напишеш нешто на социјалните мрежи кај тебе на профилот, за да на некаков начин се улесниш, нели, психолошки или да побараш сериозна, нели, медицинска помош. Мислам дека тука некаде одим. И тоа е резултат на безнадежноста едноставно и на неверување дека било кој може нешто да направи. Добро, сега да не викаме кој е крив, кој е виновен за вокабуларот на граѓанството на Facebook. Тоа е една работа. И тоа, која ги читаме и сообщенијата на политичките партии и меѓу себе како се однесуваат едни кон други, дали од таму, од главата, како си ка, мириса рибата. Да.
тоа е, затоа што видете, ако нас ни се случува највисокиот врв на државата, да има едно ниво на комуникација кој што, кога ние растевме, беше непримерно да се комуницира и на улица во паркче позади зграда, со минимум достоинство и почит кон соговорникот, туку со најголем дел на омаловажување, поценување, исмејување, манипулирање и така натака, едноставно граѓаните сметаат дека ако тие можат така, јас можам исто така, па дури и подолу. Мораме да кажеме, не е тоа кој е виновен, но едноставно, ако ние имаме луѓе кои што го водат овој систем, кои што учествуваат во јавниот простор и кои што се носители на јавното мислење, во од нив ќе бараме едно ниво на комуникација со достојна почит кон секого, без оглед дали сме опоненти или не, за да може тоа да се преле или да се отслика во општеството и во медиумите и така натака. Ние најчесто еве по медиумите имаме емисии во кои што имате политички најчесто опоненти или пак експерти кои што заземаат одредена политичка страна, кои што во 45 минути во најголем дел се дерат меѓу еден на друг. Ние како гледачи ништо не можеме да слушнеме, никаква конструктивност во наоѓање на решение, туку се вознемируваме на начинот на кој што се води таа дебата. От тука тргнува се. Ти гледаш дебатни емисии? Се поредко и поредко. Некогаш, многу ретко, за да сега. Порано гледав, морам да кажам, нели, но порано пред многу години гледавме и собранија. Сега ретко кој гледа собранија и ги гледа тие седници. Така, кога бивме на почеток на кариерите, барем јас во 90-тите години, како млад студент, седевме и гледавме собранија, па дури и се смеевме на врапчето, нели, што викало ВМРО, меѓутоа сега кога ги слушаш тие изјави во споредба со сегашните изјави во собрание на овие пратеници, тие се, богами, високоинтелектуални говори на тој профил на политичари што тогаш сме го имале. Значи, има комплетна деградација на сите вредности. Вака, слушајќи, ми текнува на она «Нема правда, нема мир», главниот слоган на илјадиците демонстранти за време на шарената револуција, која донесе една нова енергија, барем така многумина тврдат во тоа време. Сега, според многу оценки на домашни и на странски институции, правдата ни е проблематична во државата. Примери многу. Ајде да почнеме од измените на кривичниот законник со кои се намалија казните за злоупотреби на функционерите. Европската унија излезе со критики и специјалниот представник на Соединените држави за Западен Балкан, Габриел Ескобар, во интервју за Радио Слободна Европа, рече дека Северна Македонија треба се погрижи нејзините закони, не само да се во согласно со Уставот, туку и со европските очекувања. Што бидна сега? Што стана работа вака? Па уште не знаеме што бидна, да бидеме искрено, освен дека целта е да се намалат казните за, нели условно кажано, затвор за политичките функционери, тие кои што во следниот период ќе бидат под лупата на правдата, условно кажано. Нели? И тоа придонесе за еден сериозен немир кај граѓаните, бидејќи тоа значи дека ова општество има различен однос кон обичните граѓани, во наводници обичните и оние кои што се носители на јавни функции, односно политичарите. Или, да бидам попрецизна, оние кои што се членови на политичките партии, тие се како заштитени мечки. Нели, кон нив не може, нема дури ни закон, па ни устав не функционира во оваа држава. Ние како институција обидуваме последните неколку недели да најдеме кои се експертите кои го работеле на измените на кривичниот законник. Ние се соочивме со фактот дека добивме официјално по службена должност по барање за слободен пристап до информација од јавен карактер од Министерство за правда еден одговор дека тоа се личностите кои што всушност го прават генерално измените на кривичниот законник и следниот ден Министерството само себе си го се демантираше и си го повлече одговорот, но не ни одговори на прашањето кои се експертите и се повторно го чекаме законскиот рок и знаете какви фрустрации тоа прави. Не само фрустрации, неверување. Едноставно знаеш дека тоа некаде е искроено во некаков кабинет. Бидејќи кога немате транспарентност и кога не кажува државата зошто тоа го направил и кој тоа го предложил, кој го изготвил, врз база на кои европски стандарди, на крај доаѓате до оние флоскули кои политичарите и министрите го кажуваат дека тоа е заради тоа што судството било бавно, пак има конфискација и така натака, што едното со другото нема никаква врска, туку е еден евтин, празен, многу едноставно прост начин на манипулација. Повторно доаѓаме до тоа дека нашите политичари мислат дека народот тука кој што гласа за нив или против нив е група на овци која што многу лесно ќе може да ја изманипулира, но не е така.
и тоа ќе го видиме за неколку, за неколку месеци. Па во принцип не е, затоа што граѓаните на Македонија, точно, они многу ретко гласаат за, но најчесто гласаат против. Нели на сите избори, затоа што се незадоволни од едното, во надеж на другото. Но нас не се случи сериозна граѓанска, ајде да речам, сила пред 7-8 години, така со Шарената револуција, со секој ден во пет и со се она што се случуваше, каде граѓаните реагира и искрено излегоа на улиците за да покажат дека не се согласуваа со дотогашното владење на Груевски, ВМРО и на ДУИ. Секогаш го потенцирам ДУИ, бидејќи ДУИ секогаш го забораваме дека во последните 20 или повеќе години е дел од владеачката структура. Сега тоа нема да се случи, бидејќи сите тие се чувствуваат измамени и изманипулирани, така да на крај нема кој да излезе да направи таков тип на еве граѓанска, ајде да кажам, демонстрација и непослушност, но или ќе излезат или најголем дел од нив нема да излезат на избори. Добро, имаш ли впечаток дека помалку има реакции на нефункционирањето на системот пасош и мора да смениме, например. За мене тоа беше вака многу чудно, многу страшно. Согласно преспанскиот договор. И окей, промената е на уставното име, тоа е договорена меѓу две држави меѓународно. Но, она што немаше некои реакции, или имаше, ама не со толков интензитет, е фактот дека граѓаните сами треба да се ги платат пасошите. Значи, важечки пасоши, така е, ама извадени знаете... пред две години, државата имаше можност тоа да го направи во рокот така. 5 години и немаше да дојде до вакви сега ситуации, каде што има гужви, закажуваш пасош во, да речеме, крај на август и вика на 20 декември. И то тешко и се јас закажува. Пробав денеска, не денеска, пред некој ден да, да, нели, да резервирам термин, мене ми даде во август следната година. 24-та година, опција за закажување. А нели? Пасошот ќе ти важи во февруари. Така е. Пасошот ми е тази изваден пред неколку години, нели? 2-3 години од прилика. Мислам дека тоа е, не е дека народот не се бунеше, они се бунат граѓаните. Меѓутоа, системот не реагира едноставно. Ние се наоѓаме во период кога што и да направиш, што и, порано, ајде на во 90-тите, па почетокот на 2000-тите години и така натака, ќе објавеше нешто, меѓутоа ќе реагираше системот. Сега едноставно те игнорира, затоа што нели таа е таа врхушка која што функционира и не реагира, туку се обидуваат да објаснат дека тоа е многу нормално да едно семејство плати 10.000 денари за да смени нели пасош и лични карти и така натака. И мислам дека од друга страна па граѓаните знаат колку и да се бунат, може само да добијат одредени закани, посебно ако работат во јавна администрација или во државни институции или во други предпријатија, но и да се будат, нема да им се смени ништо. Тоа е најстрашното во оваа држава, кој никој не верува дека нешто ќе се смени и не верува во системот. Yes. Затоа судството има нели најголема недоверба до сега. Мислам дека веќе и во статистичка грешка, дури може би е и нула. Сега рече дека никој не верува дека нешто ќе се смени, неодамна, од кај вас од институтот беше организирана посета на неколку на млади средношколци, на неколку медиуми, меѓу кои нашиот, и сега влегоа, па се запознавме и нели што ќе студирате, па не знаат, ќе видат, но никој не спомна новинарство. Но јас ги прашав каде се гледате иднината, и ви сите во еден глас извикаа во странство, одма во странство. Така. И добро, викам, мене ми беше поразително, ја очекував само едно дете вака дигна, рече, јас ќе останам во земјава. И коментарот од неговите другарчиња беше, па некој мора да го гаси светлото оваа држава. Па младите се во право, они знаат зошто сакаат во странство, затоа што не гледаат иднина тука. И знаете, од друга страна, тој моментот дека ЕУ интеграциите или ЕУ ќе ни ја даде добрата иднина, е делумно во право. Ние прво мора сами да си ги исчистиме улиците, например, така да не биде толку гнасно. Мора да имаме подобро образование, мора да имаме основна здравствена заштита која што државата ја нуди. Едноставно, младите се заминуваат, да, и заради светлата европска иднина, но најпред се, кога разговараме со нив, заради тоа што не гледаат никаква иднина, тука знаат како се мачале нивните, а знаат неправдата. И не сакаат да бидат дел од овој систем и нив не можеме да ги обвиниме.
воопшто. Ниф, затоа што они си ја градат еднината. Ниф можеме сами себе и нели генерациите прети после да ги обвинеме дека не сме создале добро место за, за живење. Инако знаете како, на новинарство има со последните години имам исклучително мал број на студенти кои сакаат да студираат, бидејќи никој не ја гледа оваа професија за жал, повеќе како професија која што има дигнитет, која може да направи нешто, која може да направи разлика во општеството. Сега одат на финки. Ама, нели, кога ќе ги видите тие големи, што е супер, нели, IT, така натака, ама кога ќе ги видите тие големи колони кои чекаат да се запишат, имаше еден колега пред некој месец, рече, ова се идните германски граѓани. Нели, ние ги едуцираме за да најлесно одат и таму се, се продолжат да живеат. А, жената, вие како институт, што правите се смени состојбата, се намали таа омраза да почне вистински диалог меѓу, еве да не речеме само политички партии, туку меѓу заинтересираните страни во општество? Во принцип, она што ние го работиме е во областа, еве да речеме во обштествената вредност на нашата работа, е она што го работиме со средношколците и со студентите во делот на медиумската писменост и во едуцирање на младите во овој информацијски хаос, да можат да едноставно да определат и сами да донесат став и да не подлегнуваат кон манипулации, дезинформации, штетни наративи и така натака. Тоа ни е главното што во овој дел, во овие години го работиме, но исто така работиме и на покажување, можам да кажам, и со прст на нетранспарентност и неотчетност на јавните институции, бидејќи длабоко веруваме дека тоа е основата каде што може да имаме и критична јавност, но и да некои работи да се поместат со кјутење. Имавме такви делови во, во македонската полнова историја. Напротив, нели, обштеството назадуваше. И трето, што еве сега почнуваме да работиме, е ке ги цениме штетните наративи и начинот на комуникација на политичките актори и колку тоа влегува во медиумите, на еден начин токсичноста на нивните нели говори и колку тоа влегува во информативните програми на најголемите медиуми, без критички осврт, бидејќи од тука нели тргнува целата таа нетрпеливост. Треба да почнеме да бараме или да бараме сериозна одговорност од секој јавно кажан збор од нашите политичари и носители на јавни функции, како некаков си почеток. Жене, да ти благодарам за разговорот и што дојде вака малку на стината. Благодарам за поканата. Тоа се знаеме 20 години, затоа да објаснам само, затоа и на ти се обратив со ти, некако ми дојде по-природно. Значи, тоа беше разговорот со Жанета Трајковска, а вие слушајте, не следете го подкастот Зошто на Слободна Европа и на Spotify, YouTube, Apple и Google Podcast. Кликнете на Зошто и давајте ни идеи и теми кои вие сакате да ги слушате, а ние ќе прашуваме преку нашите социјални мрежи. Поздрав од Зоран Ќука и Дејан Балаовски.